Формиран првиот регионален меѓународен филмски фонд со потпишувањето на меморандум за соработка, денеска во општина Битола, Македонија, Бугарија и Албанија ќе соработуваат во областа на филмската дејност, која треба да овозможи филмската продукција во овој регион да добие нов извор на поддршка. Сите ние ќе се обврзиме да стимулираме, да поддржиме проекти, филмски проекти се разбира, кои што ќе се снимаат во овој регион. Се мисли на Балканскиот регион. Ова е само почеток, бидејќи веќе имаме сугестии и желба на останатите држави да се вклучат во ваквата размисла, во Balkan Cinema Cities. Дел од овој филмски фонд ќе бидат и два од деветте градови кои се дел од УНЕСКО како филмски градови, а тоа се Битола и Софија, кои своите локации ќе им ги предложуваат на големите национални и интернационални продукции. Цениме дека е многу значајно и очекуваме во иднина ваквата поддршка која што ја даваме да стимулира многу филмски автори со приказни кои што се актуелни во денешното време и приказни кои што ќе бидат реализирани во овој регион. Значи, кога зборувам регион, не мислам само на Битола, се разбира, мислам на деловите во Албанија, Македонија, Бугарија и пошироко. Градот Битола е познат и по својот интернационален филмски фестивал Браќа Манаки, кој наредната година ќе го има своето 37-мо издание. Јас како професионалец сега и од другата страна како продуцент сум стварно многу радостен дека еден таков проект ќе се оствари. Тој многу значи за сите нас кои се бавиме со филмот, затоа што ќе се подобрат условите, ќе имаме уште една можност да аплицираме и да доаѓаме до средства кои се неопходни да имаме подобри и поквалитетни филмски остварувања. Дел од оваа идеја да се создаде регионален филмски фонд е и Агенцијата за филм на Република Македонија. Овој, значи, регионален фонд, искрено верувам и се надевам дека ќе придонесе за уште поголем интерес од страна на балканските држави да се снимаат филмови токму во Македонија, имајќи ги предвид сите можности и сите олеснителни околности кои што се нудат согласно Законот за филмска дејност на екипите, странските екипи и продуценти кои што снимаат во Македонија. Во првата година, фондот ќе располага со средства во висина од 150.000 евра, а општините за потребите на филмовите ќе ги отстапуваат локациите и инфраструктурата за потребите на филмските проекти.